На денешната 26-та седница на Советот на општина Кочани, советниците расправаа по 25 точки од дневниот ред. Беше расправано и беа донесени програмите за јавна чистота и на општината Кочани за наредната година, програмата за управување со отпад на подрачјето на општината, програмата за одржување и користење на паркови зеленило, набавка, поставување и одржување на урбана опрема и одржување на детски игралишта. Интерес кај советниците предизвикаа и финансиските планови на општинските основни и средни училишта за наредната година, како и финансиските планови на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова и јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани. Советниците на денешната 26-та седница ја усвоија и програмата за празнување на новата 2015 година, програмата за култура и за спорт на општината Кочани за наредната година. Донесоа и решение за формирање на локален младински совет на општината Кочани, како и донесување одлука за урбанистичко-планска документација, за промена на трасата на сообраќајна инфраструктура, за катастарските општини Кочани и неколку населени места во општината. На крајот од седницата, по советничките прашања се расправаше и по нацрт буџетот на општината Кочани за наредната 2015 година.